52-годишна жена од Кочани за прв пат се породи и на свет донесе здраво женско дете. Породувањето доаѓа по долг медицински третман. Таа ноќеска се породила во специјалната болница по гинекологија и акушерство Мајка Тереза во Скопје, без поголеми последици по сопственото и здравјето на бебето. Целата процедура, од инвитро оплодување до породување, извршил докторот Зоран Илиевски и целиот тим на болницата. Според информациите од лекарскиот тим, и мајката и бебето се во добра здравствена состојба. Во првите часови од породувањето, пресреќните родители не беа подготвени за никаква изјава, се до нивно враќање во Кочани. Породувањето на 52-годишната жена рамнодушен не остави никого, ниту пак првиот човек на градот, градоначалникот Николчо Илиев. За мајката и новороденчето се подготвува подарок. Навистина ова е една убава вест. Јас ја користам прилика да упатам и јавно искрени честитки до среќното семејство и дека ова е уште еден доказ дека напредокот на медицината е навистина голем, а секако и уште еден доказ дека упорноста се исплати. Дека и упорноста на ова семејство на крајот донесе живо и здраво бебе во овие години, навистина е една убава и радосна вест за Кочани и дека ние како локална самоуправа во рамките на нашите можности секако дека бебето ќе го наградиме со скромен подарок. Досега македонската медицина ваков случај немала, иако слично породување во специјалната болница Мајка Тереза имаше и пред шест дена. Тогаш се породила 50-годишна жена која 27 години водела битка со стерилитетот.